Се работи за регионален надпревар Футура, 8 поред, кој што се организира од страна на Civil Rights Defenders. Во тој надпревар ние ја застапувавме државата од една страна, првиот тим, другата страна ги застапуваше апликантите, јас бев од тимот на апликантите. Се надпреварувавме со 8 тима, вкупно бевме 8 тима и го освоивме второто место во однос на поднесоци. Денес сме овде за нашето искуство да ја го пренесеме на нашите колеги од правниот факултет. Надпреварот се однесуваше за азил и за мигрантите. Именно тоа е прекрасно искуство за секој студент кој што е на правен факултет. Би требало да се избори за да учествува на тој надпревар, бидејќи искуството во Вршац, не бевме во Вршац, на самиот надпревар е прекрасно и самото чувство кој со пет судиите е прекрасно.